Во текот на оваа година добив две иницијативи. Едната е од Синдикатот на полициските службеници на Македонија, второто е од Здружението на ветераните ЗАПВРС од Куманово, каде што имаат изготвено и идејни решенија и бараат од општината да изгради спомен обележје на бранителите од војната од 2001 и сите погинати полициски службеници во 2015 година во настаните во населба Тодемен Дол, Дива населба. Јас веднаш ја прифатив таа иницијатива, ги разгледувам правните можности околу тоа, дали е потребно да се донесе одлука на Советот или пак веќе во минатото има донесени такви одлуки, веднаш потоа ќе излезам пред Советот со пренесеното барање од страна на овие организации, бидејќи сметам дека е тоа наша обврска како град и како држава и тоа е нешто најмалку што можеме да го направиме, да се одолжиме на овие наши и сограѓани и бранители, а дополнително и тоа е и еден морален гест кон семејствата на паднатите борци. Ние сме тука за нив и јас верувам дека ќе наидам на апсолутно разбирање во Советот и еден апсолутен консензус по ова прашање.